Иселениците од источниот регион, но и нивни роднини и пријатели во недела на 5 август ќе се соберат на втората иселеничка средба во виничкото село Драгобраште. Организатори оваа година е Здружението Камен мост, кое волонтерски им помага на иселениците во Италија. Значи, отворена покана до сите кои што се овде, не само иселениците, туку и луѓето од нашиот крај, да повелат на средбата, да се сретнеме, да се видиме, луѓе со кои се имаме подзаборавено. Значи, главната цел на средбата е таа. Ние, кога дојдеме од странство, обично се видуваме со наши роднини, одиме на одмори. Ова е една убава можност да се сретнеме со луѓето кои повеќе време ги немаме видено. Здружението Камен мост, кое функционира во северниот дел на Италија, им помага на нашите иселеници, а има и одлична соработка со други здруженија. Ова здружение постои од 2011 година. Главната цел ни беше поврзување на македонските иселеници во Северна Италија со италијанските институции. Тоа доста добро ни оди. Соработуваме добро со македонскиот конзулат во Венеција. Учествуваме на многу локални манифестации. Досега немавме кој знае каква соработка со Македонија. Во последните две години планираме да ја насочиме малку повеќе нашата соработка со местата од каде што доаѓаме, а тоа е претежно источниот дел. Во изминатите над две децении жители на Виница, Македонска Каменица, Делчево и Кочани се имаат трајно иселени во северниот дел на Италија. Па има некоја проценка дека има над 5-6 илјади само од четирите општини во овој регион, од Делчево, Кочани, Виница и Македонска Каменица. Вакви иселенички средби на истокот станаа традиционални. Македонска Каменица веќе неколку години наназад ги организира деновите на иселеници во туристичкиот комплекс Еленец, а Делчево оваа година ќе организира бизнис форум со иселениците кои си доаѓаат на годишен одмор.